Во Македонија нема ниту соодветна аграрна политика, а уште помалку стратегија за развој на македонското земјоделие. Во Македонија ниту една земјоделска гранка не е без длабоки проблеми, токму од тие причини. Ова особено дојде до израз со годинашниот откуп на тутунот. Обвинуваат македонските тутунопроизводители кои се уште мака-мачат да го предадат тутунот од ланската реколта, а кои, како што велат самите, и покрај квалитетот, сега им се откупувал дури и за 1 евро по килограм, што било еднакво на грабеж. И беше за очекување таква проценка, затоа што требаше човек да е навистина наивен за да верува дека она што цела зима не се случи, реална проценка, ќе се случи сега, кога фактички може да го зема тутунот и без пари. Од друга страна, на прагот од новата производствена реколта, македонските тутунари велат дека се исправени пред нов, уште потежок предизвик, а тоа е условувањето од страна на откупувачите за потпишување на договори за значително намалени приноси, устов кој дополнително ги паничи. За да се намали тутунопроизводството, треба да се реализираат неколку аграрни реформи. Кај нас од аграрна реформа не постои ни А. Многу е лесно да се каже преориентирајте се. Меѓутоа, ние имаме површини на кои што освен тутун друго не успева. Многу е лесно да се каже дека трендот на производство на тутун во светот се намалува, па треба и кај нас. Доколку се намалува, тогаш зошто останува увозот? Владата да донеси паметна одлука, ако има намера нешто да реши во овој сектор, да изврши обуки и трансформација на нивна, да речам, организација, не на штета наша, и то да го субвенционира оној период што треба ние да го пребродиме во трансформацијата, да биде на штета на државата. Не ние да лутаме со незнаење и со решавање на некои култури, па повторно да трпиме штети. Во исто време продолжуваат да растат и притисоците врз одредени тутунопроизводители, особено врз организаторите на протестите. Се жалат дека имало бришење на луѓе од списоците или реваншистичко кратење на количините за годинашната реколта. Сите оние што правеле некој пркос кон, да речам, ниските цени, кон откупувачите кои што повикувале второстепена комисија, се санкционирани со намалување или со несклучување на договорите и веќе ние се најавени дека нас договори нема да ни се вклучуваат, што значи еден притисок се врши за уиднина дека секој нешто ќе го крене гласот против државата, дека треба да молчи. Инаку, според најавите, годинашното производство на тутун треба да тежи 21 милиони килограми тутун, што е дури за 6 милиони килограми помалку од лани.